Бугати стана хрватска фирма, Порше го продаде својот удел на Римац. Носител на трансакцијата е конзорциумот инвеститори кој покрај Бугати станува сопственик и на уделот на Порше во групата Римац. Договорот веќе е потпишан, а за формално да стапи на сила потребни се одобрувања од регулаторите, што се очекува да биде финализирано до крајот на годинава. Финансиските детали не се објавени. Целосното излегување на германците од структурата на фирмите кои ги контролира Мате Римац значат почеток на нова фаза во развојот на Бугати, проследена со најавени нови инвестиции. Според одговорните на Порше, одлуката да се повлече од сопственичката структура на Римац е стратешка, со намера повеќе да се посвети кон својот основен бизнис. Јавноста сепак смета дека причината треба да се гледа во лошите резултати кои доведоа до тоа после многу време компанијата да не им ги исплати годишните бонуси на вработените кои лани изнесуваа по 5, а полани скоро 10.000 евра.